Добар ден, почитувани, и ова е почетокот на магазинот за родителство 0+ месеци на телевизија Телма. Еден од најчестите симптоми и знаци на болест во детска возраст е кашлицата. Речиси секоја респираторна инфекција, односно инфекција на дишните патишта кај детето е проследена со кашлица. Зошто децата кашлаат? Какви типови на кашлици има и на кој начин тие може да се препознаат и како да се реши проблемот со упорната кашлица кај детето, која што понекогаш може да трае и со месеци. Нова тема денеска ќе зборуваме со професор доктор Гордана Мачевски-Баџакова, специјалист по педиатрија, алергопулмолог од Аџибадем Систина. Добре ни дојдовте. Добро нашла во ова прекрасно ваше студио. Ви благодарам што сте денеска тука. Имам интересна тема, бидејќи кашлицата е многу чест проблем, особено во овој период од годината. Зошто понекога се случува децата да кашлаат толку долго, со месеци, од почетокот на зимата или пак од овој период па се до пролет? Вчера кога се чувме, нели, кога се договаравме за оваа емисија, јас ти кажав навистина ти е многу одбрана темата. Зошто? Затоа што прашањата кои што ти ги насочуваше, кои што ти се идеја за водење на оваа емисија, се прашања што практично секојдневно мене ми ги поставуваат родителите. Најчестите родителски прашања. Најчестите родителски прашања, зошто и зошто. Најпрво, морам да кажам дека кашлицата е и симптом и знак на одредени нешта што се случуваат на ниво во организамот, значи почнувајќи од горните партии, што значи не е секогаш проблем на дишното стебло, него може да биде проблем и на ждрелото, проблем на душникот, дишникот, проблем на проблеми што се од тонзиларната регија, нели третиот крајник, може да биде проблем од алергиска природа, може да биде проблем од хронична патологија на ниво на дишните патишта. Најпрво сакам да кажам како професор кога држев предавање на студентите има над 100 типови на кашлици. Што значи? Ние најпрво кога се соочуваме со кашлицата како едукатори мораме да научиме различни тоналитети на кашлици, со цел да можеме да предодредиме од кога ќе дојде пациентот спроти нас, од која регија е тој тип на кашлица. Кашлицата е целогодишна. Значи не е нешто што е проблем само во овој период од годината, меѓутоа во овој период од годината е многу почест проблем, едноставно зошто? Затоа што почнувајќи некаде од крај на септември месец, па завршувајќи званично некаде средина на мај. Зошто викам званично? Бидејќи тоа зависи од сезоната. Например, минатата година мај и јуни беше многу влажен период, ако се сеќавате имавме секојдневни дождови и ние се соочувавме пулмолозите и педиатрите и лекарите што работат со деца, да практично ги имавме истите типови на вируси што се присутни во февруари и во март месец, заради влажноста што беше присутна во тој период од годината. Значи, веќе со оваа промена на глобално ниво, не можеме да кажеме дека кашлиците се нешто што ќе траат само како порано, некаде пред 10 години, што беше од септември, почеток на октомври, па ќе завршат во периодот на април-мај, и дека после ќе почнат само тие што страдаат со поленски типови на проблеми, односно поленските кашлици, алергиски. Така да едноставно тоа ќе го заборавиме. Веќе за жал не е така и кашлиците се присутни целогодишно. Сега се присутни многу повеќе, зошто? Два чинители се главните чинители фактори. Тоа се присуството на респираторните вирусни инфекции. Второ, затворањето во простор, каде што забораваат луѓето да ги проветруваат своите домови, забораваат да ги проветруваат училиштата, забораваат да ги проветруваат градинките. Прво нешто што советувам, без разлика дали аерозагаденоста висока или не, мора да се направи проветрување, таму каде што нели престојуваат поголем број на деца, на луѓе, почнувајќи од октомври, ноември, кога ќе почне сезоната на грење, па некаде до мај месец, бидејќи проветрувањето е првиот и основен чинител да колку толку се намали концентрацијата на вирусните чинители кои се присутни овде во воздухот, еви во вашата студија, ако не се отвори вратата, бидејќи зборувајќи, например, јас во моментот имам инфекција и јас изфрлам милиарди преку моите флугеови честички вируси, што значи дека на тој начин сепак ќе се намали барем малку концентрацијата, значи вирусните инфекции се првиот чинител, престојување во затворени простории се вториот чинител, зашто се почести, и третиот чинител, за жал, е високата концентрација на аерозагаденост. Децата кои што одат во градинка се постојано болни. Сега, доколку детето што оди во градинка
има ваков проблем кој што е веќе хроничен, или пак детето се заразува, односно проблемот го пренесуваат по старото братче или сестриче кој што во градинка. Дали најчесто се работи, ве споминавте за вируси, односно за сериска вирусна инфекција, односно еден вирус се накалемува на друг и тоа е точно. Многу убаво магичен позиционирано нешто, очигледно дека работиш доста со лекари кои што оваа проблематика е зборувале. Меѓу другото сум и мајка на две деца. Меѓу другото првочно е тоа, си мајка, а вторет. Види, прво ќе пробам, почнем со аерозагаденоста. Значи, аерозагадувањето, кое што е присутно на територија во поедини градови во Македонија, па да кажам некаде во 2/3 од територија на Македонија, е тивок убиец. Да не се лажеме. Значи, ние сите овде седиме и размислуваме, внесуваме во домот разни типови на апарати, па ништо од тоа, ништо. Значи, аерозагадувањето полека сите ни овде што се гледаме ќе не убие. Значи, имате активен убиец во криминологијата и имате пасивен убиец. Зошто? Затоа што го оштетува, ја оштетува лигавицата на дишното стекло. Почнувајќи од носот, завршувајќи со алвеолите. Ние тоа го дишеме и го живееме веќе десетина години. И тука вирусните чинители, значи мојката е на вирусниот чинител, на една вирусна клетка која што е молекула, која што е живо, тоа е живо суштество, кога ќе влезе во организмот на човекот, ако живеете во ситуации во околина каде што ви е чист воздухот, мојката, ако ја ставиме од 1 до 100, на тој вирусен чинител е некаде околу 10. Значи, каде што имате аерозагаденост присутна, неговата моќ е 1000 пати. Страшно. Тоа е страшно нешто. Од тука, лезијата, значи оштетувањето, што ќе антивирусот прави лезија, значи тој влегува и прави одредени проблеми од кои што следат клиничките потешкоти и симптоми. Основното нешто ја суши лигавицата на дишното стекло, односно клетката ја суши. Аерозагаденоста исто ја суши клетката. И клетката практично сува, душичка, она е сува на ниво на телото, на дишните стебла и е прекрасна, за жал, основа, куќа, хранилиште за тој вирусен чинител. И тоа едноставно тука се добро загнездува и ги почнува своите проблеми да ги прави. И ако некој, ако мојката на вирусот, која што требало да помине како клиничка симптоматологија за 5 до 7 дена, веќе вие му овозможувате, ради тоа што веќе е направена одредена лезија на дишните патишта, секам почнувајќи од носот, правите 1000 пати појак да биде и правите да тој наместо 5 дена 7 може многу подлого да се живее тука. Многу полесно се накалемуваат бактериски чинители, бидејќи во контактот дечината меѓу себе, а и ние сите, али дечината конкретно, сите се на некој начин носители на одреден бактериски чинител, кој во имунолошки здрава состојба е негов пријател. Значи, не му прави проблем. Меѓутоа, вирусот, како секој вирус, прави промена на имунолошкиот одговор. И тука, тој така наречен ваш пријател, кој живее во вас, станува непријател. Така се трансформира. И сега имате еден непријател кој што е вирус, имате друг непријател кој што ви е бактерија, главниот чинител ви е аерозагаденоста, имате мала возрастна група, која оди во градинка или оди во училиште и веќе кашлицата ви е присутна. Така, ова всушност го даде одговорот зошто постојано децата кашлаат. Тешко дека ќе се реши аерозагадувањето во догledno време. Значи овој проблем ќе перзистира за жал уште известно време. За жал, јас тоа упорно го зборувам на сите. Значи во комуникација со мене и со поранешни луѓе кои што биле на одредена функција и со овие сега што се на одредена функција луѓе со кои што сам најнормално се комуницира, бидејќи јас сум лекар и јас на сите им давам тоа што бараат од мене услуга на помош. Меѓутоа, за жал, јас сум дел од овде. Значи, ние сите полека фактички умираме. Така е. Во случај кога детето упорно кашла, а сите лабораториски анализи покажуваат дека нема никаков проблем, детето нема покачена температура, како треба да се постапи? Дали помагаат маските за аерозагадување? Еве, како прв чекор. Истото ме прашува и мојата керка, имам 32 годишна керка. И сега истото ми го постави тоа прашање, мама, дали јас кога ќе биде ова да ставам маска? Е сега, што е мојот одговор? Значи, што е одговорот на медицината? Не е мојот одговор само. Доколку вие се движете кратко, значи, тоа го дадов и на мојата Викторија како одговор. Имено,
некога ја носи маската, еве кога вози точак во ред, али ако вози точак или ако се движите имате кратка дестинација, сакам да кажам, мала дестинација, сте надвор. Пример, 10 на 15 минути сте надвор и одите нормално, значи не одите забрзано. Еве како јас сега кога забрзував бидејќи каснев малку на вашата емисија. Значи тогаш има ефект од маската. Зошто? Бидејќи кога вие одите забрзано, значи правите многу поголеми длабоки вдишувања и многу почести вдишувања имате, што е нормална реакција на брзото одење или трчање. Тука маската многу малку ќе ви помогне. Бидејќи и колку таа да заштитува, порите на маската нема да бидат доволни да количината на воздухот кога вие брзате и кога трчате или кога возите точак, а одите на подолга дестинација, количината на воздухот ќе влезе во вас. Значи не може да ве заштити. Да резимирам, може да ве заштити ако одите 15 минути 20 нормално одење, то меѓутоа повеќе од тоа брзо одење, трчање, возење точак, ништо нема да ви помогат маските. Има најчести два типа на кашлица, сува и влажна, односно продуктивна. Која е почеста во детска возраст? И двете. И двете. Тоа зависи кој орган ви е заболен во моментот. Значи, кој орган ви реагира на проблемот на ченителот кој што ви ја предизвикува таа кашлица. Еве сега да помогнам на гледачите. Секогаш, бидејќи се наоѓаме во сезона на вирусни инфекции, значи секогаш, сите типови на вируси, ги има над 800, над 900 типови на вируси. Значи, сите типови на респираторни вирусни инфекции почнуваат со сува кашлица. Значи, никогаш немате почеток на инфект со влажна кашлица. Секогаш инфектот е со сува кашлица. Затоа и многу пати ќе ви речат родителите, па кашлаше суво, па кашлаше влажно, па пак почна да кашла дрезгаво и почна да кашла суво. И зошто е сега така? Затоа што кога кашлало суво, имало нов инфект, потоа одредена лекови овозможиле да кашлицата се промени, сега после 10-12 дена, 15, има нов контакт со нов вирусен инфект и кашлицата е сува. Значи, кај сите вирусни инфекции, во првите 3 до 4 дена имате сува кашлица. Кај здравото дишно стебло, кое што добро ќе се избори, кашлицата ќе се промени, ќе добие мал тоналитет друг, ќе стане полесна, ќе стане влажна и некаде за 4-5 дена, односно 8-миот ден, 9-тиот веќе вие не кашлате, немате никакви проблеми, ни сува, ни влажна кашлица. Значи, сувата кашлица е секогаш почеток на вирусна респираторна инфекција. Следи доколку не дојде до компликација. А која е компликацијата? Компликацијата може да дојде до воспаление на душникот, на дишникот. И тука кашлицата да ви го промени тоналитетот, да стане онаа кучешка ларингеална кашлица. Доколку настане компликација, се спушти инфектот во големата цевка, што ја викаме трахеја, значи големата преда почне да се делат бронхите, тука кашлицата ви е дрезгава, груба, го буди пациентот во ноќните часови, го носи до повраќање, значи едноставно дразбена кашлица која што е многу непријатна. Доколку инфектот се лоцира на ниво на третиот крајник, значи во проекција на коренот на носот, кашлицата на почетокот како и секој инфект ќе ви биде сува. После за кратко време, за 3-4 дена, веќе почнува да станува продуктивно, полупродуктивна, влажна. Зошто? Затоа што третиот крајник е во основа ткиво кое личи на сунгер. Значи, кога е здрав, кога е сунгерот сув, е мал и има дупчина. Кога ќе дојде во контакт со вирусен инфект, како кога ќе го ставите сунгерот под чешма со вода, јас така им кажувам на пациентите, ќе ја набабри и нели како почнува да тече сунгерот, така и третиот крајник почнува да од тоа набабрување да создава, нели нормално се брани, создава секрет, тој секрет ги дразни партиите на дишните патишта горни и детето ви кашла обично наутро, ви кашла навечер, ви кашла пред да заспие, го буди ноќе кашлица, заради тоа што тој секрет го дразни, не може да го голтне секогаш и следи, нели, тој промена на тоналитетот на кашлицата, која не е класично продуктивна влажна. Кога ќе почне да страда дишните патишта, значи бронхите, како компликација од вирусната инфекција,
тука веќе кашлицата ќе го промени тоналитетот и многу често во текот на денот ќе имате продукција на секрет, значи станува влажна, продуктивна кашлица. Помалите деца не можат тоа да го искашлат, мали се, го голтаат, при одредена состојба можат да повратат, поголемите деца знаат да го исплукаат. Ако ви страдаат синусните шуплини, значи овој дел тука на максиларните и фронталните синуси, тоа е практично кашлица која што е прво груба сува, потоа е влажна, со промена на квалитетот на секретот, значи најчесто има и бактериска колонизација, и тоа што го плукаат има боја, значи не е беличасто, не е слузаво боја, но е жолто, зелено, кафеаво, сивкасто, сиво-плаво, значи зависно кој тип на бактерија ви дошла. Така да, кашлиците се, затоа викам еден океан. Така. Значи, еден океан. Можеше да се свати од сето ова што го раскажавте, колку многу типови на кашлици има. Многу. Споменавте дека се започува со сува кашлица, кога децата имаат епизоди, напади на сува кашлица, бидејќи немаат што да изфрлат, кашлат и потоа од кога ќе се смири кашлањето, најчесто плачат. Дали во таква ситуација треба да им се даде некое сирупче за смирување на кашлицата? Смеат ли деца помали од 2 години да пијат вакви сирупи? Не. Значи, до третата година, 3,5-4 години, практично не смеат да примаат сирупи од типот сирупи за смирување на кашлицата. Зошто ставам наводници? Кашлицата е одбранбен механизам. Значи, кашлицата ви е показател дека вас нешто ви се случува. Што значи, вие ќе го однесете детето на лекар и лекарот мора да најде кој е сега органот, што викам јас, прв шок орган, значи кој што му реагира на детето и тука да ја насочи терапијата. Значи, кашлицата никако во првите 3,5-4 години да не се спречува со лекови од типот на белслес, не знам, лекови за сува кашлица, лекови за влажна кашлица, као на природна база што се... Не. Затоа што ќе имате контраефект. Кој е тој контраефект? Често пати знаат, освен тој тип на сирупи што се за смирување на кашлицата, Така ги дават и за искашлување. Да, и за искашлување. Често пати многу, за жал многу на територија на Македонија, ја пуштаат раката кон лекови за алергиска смирување на кашлица, тие што ги викаме антихистаминици. Аерисилоратадин, зинат, дислоратадин, не е важно како се вика. И често пати, ако кашлицата трае 4-5 дена, освен ова што ти го кажа, пуштаат раката и кон антихистаминик, сметајќи дека е најверојатно алергиска причина и тука веќе сигурно компликација ќе настане. Зошто? Затоа што вие купирате нешто што природно мора да има свој тек. Значи, како што кажав, најпрво вие вирусниот чинител, тој има свој тек. Што викам јас на студентите која предавам, значи секоја инфекција има своја глава, тело и опашка. Значи вие не можете да ја спречите од главата да стигнете до опашката наеднаш и да ја врзите. Значи едноставно мора да смирите себе си како родител и како болен човек и да почекате главата да се помине низ телото низ опашката и да се заврши инфекцијата. Вие што правите со тие така наречени сирупи? Вие сакате во основа која давате нештото, посакувате од глава веднаш да се стигне до опашка, меѓутоа телото ќе ви се под наводници лажно подсмири. На вирусот зборува. Така. Клинички ќе ви се подсмири под наводници. Меѓутоа тоа ви е една бомба. Таа не ви е веќе завршена работа. И за кратко време, некаде 8-9 ден или тоа ќе ви дојдат родителите испаничени зошто веќе на слушалка слушнале воспаление на бели дробови, матичниот лекар. Затоа што вие не можете да сопрете тек на нешта. Само треба да се помогне во текот на нештата, за да не дојде до компликации. А што е со тие инхалации што ги прават исто така родителите на нивните деца? Па доколку има упорна кашлица во првите денови, дават исто така инхалации со средства како што е пулмикор, да речеме. Значи вака, пак се навратам малку само назад. Тоа е слично на сирупите. Имено, не е слично, различно е.
Значи, малку ќе се вратам назад. Реков, основниот чинител зошто се ова кашлицата е сувоста на клетката. Значи, клетката е сува на ниво на дишното стебло. Затоа кашлате. Првично. Клетката ви е дехидрирана, не телото, клетката ви е дехидрирана. Што значи, првото нешто што треба да се помогне на ниво на клетка на дишно стебло, клетката да стане повлажна. Значи, вие мора тоа да помогнете. На тој начин ќе го промените побргу текот и нормално. Инхалациите со пулмикортот, например, инхалациите со пулмикортот се ординираат кога и каде? Се ординираат таму каде што вие со сигурност знаете дека пред вас е дете, спорувам како лекар, кој што има осетливо дишно стебло. Значи, едноставно дете кое што носи во себе предиспозиција за одреден период од животот да има, викаме, бронхијална хиперосетливост. Значи, поназначена бронхијална осетливост, што значи неговото дишно стебло реагира многу по-интензивно, по-јако на чинителот, отколку тој што има нормално здраво дишно стебло. Тука, доколку вие процените како лекар, како пулмолог, дека го имате тој тип на дете, вие точно знаете кога да ја позиционирате терапијата со инхалација и пулмикорт. Али местото на пулмикортот кај дете кое што има здраво дишно стебло не е тука. Значи, она нема бронхијална осетливост да вие го давате инхалациите со пулмикорт. Вие што треба? Вие треба да го наливате практично вашето дете со течности. Да го наливате. Значи, ако нормално во текот на денот внесувало незасладен чај или незасладен сок, вода е таа која фактички има најмногу потребна. Не е ни сокот, него е водата и чајот и супите. Ако нормално внесувало, да кажеме, 400 мл, сега треба во текот на инфектот да внесува 700 мл на различен начин, како родител. Дали ќе го правите како незасладен компот, дали како незасладен чај, не шекер, зошто бидејќи шекерот пак ви ја вади водата од клетката. Ете така. Дали преку супа плюс. Во секој случај вие треба клетката да ја навлажните. Ако тоа го направите, полека ќе се средат нештата. Доктор Баџакова, беше навистина големо задоволство се разговара со вас. Јас веќе неколку пати, имам, ја ми се чини уште 1-2 минути, имам време за уште едно прашање. Зошто децата најчесто кашлаат навечер во сон? Заради болест на третиот крајник. Тоа е, значи, главната причина. Тоа е главната причина, а по големите деца имено од тоа. Значи, како што кажав пред малку, третиот крајник е позади коренот на носот, нели тоа кога кажував со сунгерот, почнува да се слива и затоа кога ќе се хоризонтализирате, гравитационата сила ви е во вертикализирана состојба, полесно голтате, кога ќе се хоризонтализирате, нели, потешко, значи ке во првите некаде 7-8 години од животот, 9, ви е проблем од третиот крајник, некаде веднаш, уште ова ќе кажам и ќе прекинам, некаде веднаш после 7-8 година може проблемот веќе да е и од воспаление на синусните шуплини. Меѓутоа, пред 7-та година не го барете проблемот во синусните шуплини. Зошто го зборувам? Ова ми е последна реченица. Немојте рентгенграфија да правите на дечина на 5 годишна возраст. Греота се, штитете го мозочното ткиво. Навистина ви благодарам што бевте наша гостинка. На вам исто за поканата. Уште многу прашања на кои што се надевам дека од вас ќе побарам одговор во некој од следните изданија на 0N+. Тука сум, повелете. Почитувани, тука го закружуваме денешното издание на магазинот за родителство 0N+. Верувам дека во денешната емисија уживавте исто како и јас. Гостинка ни беше професор доктор Гордана Мачевски Баџакова, специјалист педијатар, алергопулмолог од Аџи Бадем Систина. До гледање.